Во попладневниве часови имаме појава на нестабилност од облачниот систем кој понатаму се наоѓа на запад од Републиката, во јужните делови од Јадранот. Облачно и нестабилно беше во делови од Пелагонија, а зголемена облачност и ретки грмежи веќе има во западните делови од земјата. Оваа нестабилност ќе се прошири кон северните делови од земјата. Веќе во крајот на денот и во вечерните часови очекуваме дека ќе се јави нестабилност и во Скопскиот регион и оваа нестабилност ќе биде со пороен дожд и ретки грмежи. Не очекуваме поголеми количества на врнежи, особено не како оние што се случија само во дел од Скопскиот регион. Веќе во утрешниот ден ќе имаме уште од предпладне краткотраен пороен дожд во делови од Републиката, повеќе нестабилно во попладневните часови, но ова ќе биде пократкотрајна нестабилност. Во целина сепак облачниот систем, неговото влијание се намалува врз нашиот регион. Во вторник само во попладневните часови повеќе нестабилност за северозападот, а во среда и четврток, иако до тогаш и температурите полека ќе се покачуваат, веќе во среда и четврток ќе имаме сончево време со мала до умерена облачност.